Во првата женска ракометна лига едно е сигурно, Атлетик ќе биде шампион и следната сезона ќе игра во Суперлигата. Тимот е без пораз и со максимален ефект оди кон историски влез во елитниот ракомет. Борбата сега ќе биде за второто место кое води кон баражот за можен влез во Суперлигата. Таму битката ја водат Овче Поле од Свети Николе и екипата на Ѓорче Петров 2. Тимот од Свети Николе се наоѓа на второто место со 24 бодови на своето конто, а пак скопскиот тим е трет со 22 бодови. Но треба да се напомене дека Овче Поле има натпревар повеќе од Ѓорче Петров 2. Овие две екипи се соочија во рамки на 15-тото коло, кога Овче Поле со 29-20 го декласираше Ѓорче Петров 2, а пак на првото нивно меѓусебно соочување Овче Поле загуби од Ѓорче Петров со 24-30, а на втората меѓусебна пресметка Ѓорче Петров 2 беше подобар со 19-18 од Овче Поле. Двете екипи уште еднаш ќе се соочат во клучен дерби меч во рамки на 22-то коло, а овој меч речиси ќе одлучи кој ќе биде втор, освен ако некој од овие две екипи не направи неочекуван кикс на останатите средби.